Добар ден. Откако ги посетивме населените места Драмче и Тработевиште, сега се наоѓаме во славно Разловци. Разловци кој што е символ на македонскиот непокор, на македонската борба за слобода, на македонската борба за државност. Среќни сме што денеска сме тука, затоа што оваа наша посета се поклопува со денот на почетокот на Разловечкото востание, денеска е 20 мај. Меѓутоа сме разочарани затоа што ниту една делегација од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не го одбележа овој ден. И тоа е срамота. Она што можам да го кажам, говорејќи за борбата за човекови правдини, она за што се бореле нашите предци во Разловечкото востание, морам да направам паралела со она што се случува денеска. Морам да ја искоментирам изјавата во текот на вчерашниот ден од Страсбур. А тоа е дека Страсбур потврди дека во Македонија има политички прогон, дека се гонат политички неистомисленици и дека власта ги злоупотребува институциите само за партиски цели. Македонија мора да биде раководена од структури кои што ќе го донесат правото, кои што нема да дозволат да бидат злоупотребени за партиски и политички цели, односно за цели кои што се наложени на некои структури кои што не му одговараат на македонскиот народ. Благодарам.